Собранието го одобри барањето на судот за одземање на имунитетот на шесте пратеници на ВМРО-ДПМНЕ. На седницата на која не присуствуваа пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, 67 пратеници во собранието гласаа за одземање на имунитетот на пратениците Крсто Муковски, Љубен Арнаудов, Жаклина Пешевска, Јохан Тарчуловски, Љупчо Димовски и Сашо Василевски. Наша должност и одговорност е ова собрание да застане на страна на еднаквоста. Законот мора да важи за сите, порача од собраниската говорница координаторот на пратеничката група на СДСМ Томислав Тунтев. Иако овде и сега сме соочени со сериозен предизвик, иако ве уверувам дека за нас воопшто не беше лесно да донесеме конечна одлука, се потпревме врз практиката, врз мудроста на ова собрание, кое и во изминатите години се соочувало со вакви или слични предизвици. Од осамостојувањето на нашата држава до сега, Македонското собрание никогаш не дозволило попречување на судски одлуки и затоа не треба тоа да го дозволи сега. Пратеникот од редовите на ДУИ Артан Груби порача дека сите треба да сносат одговорност и да се почитува законот, вклучувајќи ги и пратениците кои се обвинети за случувањата на крвавиот четврток во собранието. Денешнава седница нека не зајакне уште повеќе во нашиот правичен пат во реформи во судството за едно судство и обвинителство необременето и кредибилно и некорумпирано. Но не само тоа, туку и за јазична рамноправност, и за окружување на Охридскиот договор, и здрави меѓуетнички односи, и за добрососедски односи, и затварање на отворените прашања со нашите соседи, и за интеграцијата на земјава во НАТО и Европската Унија, затоа што токму таму ни е и местото. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ не присуствуваа на пленарната седница на која се гласаше за одземање на имунитетот на шесте пратеници. Главна и единствена работа која СДСМ ја спроведува е политички реваншизам, прогон и хајка. СДСМ очигледно не сака во Македонија да постои опозиција, која што со свест и совест треба да се спротивставува на штетните политики. СДСМ е тргната и не запира во намерата да уништува животи, да гази луѓе, да монтира случаи и да прави политички прогон само и само за себе да си обезбеди апсолутно неограничено и неконтролирано владеење. ВМРО-ДПМНЕ ги разгледува сите возможни опции за да се спротивстави на ова безумие и да се стави во заштита на луѓето, кои неправедно се дел од политички монтирани процеси, без разлика дали тоа се пратеници, официјални лица или обични граѓани, чиј единствен грев е што се дрзнале врз основа на својата совест и убедување да се спротивстават на политиките на СДСМ, се вели во денешното соопштение од ВМРО-ДПМНЕ до јавноста. По одземањето на пратеничкиот имунитет, судот има право да одреди мерка притвор за пратениците кои беа дел од приведените за распит во Основниот суд Скопје 1 Скопје. Шесте пратеници се сомничат за терористички напад врз уставниот поредок на Република Македонија. Судот претходно одреди мерка притвор за 13 лица, а домашен притвор за шест лица. Но по жалбите од Основното јавно обвинителство беше преиначена одлуката за три лица, на кои од домашен притвор им беше одредена мерка притвор.